тука што ќе ја слушнете е разговор помеѓу министерката за внатрешни работи Гордана Јангуловска и тогашниот министер за правда Михајло Маневски. Како места судска одлука за брат на членка во судскиот сој. Да. Ало, Михајло, како си? Добро, Гордана, добро. Се треба да дам за прием, можно. А, така. Значи, на мојте резиденци. Да, мој да. Суса, како на консултација, ти да ми пишала Лина, знаеш, да. Судски сој. Да. Тој проблемот што ги имаше со брат и шум може да се направи, кошто тогаш се јавихме, не ги спомина како што треба на апелација. Да, да. И тоа имала сознание дека на Брковен има веќе донесена одлука негативна. Следната снимка, што ќе ја слушнете, е нарачка на директорот на Управата за безбедност и контраразузнавање Сашо Мјалков, кај тогашниот вице-премиер за рамковен договор Муса Џафери, заместен е прв човек на Врховниот суд. Станува збор за поставување председател на Врховниот суд на Република Македонија. Ќе слушнете што Мјалков ветува, кои се места во судството ги добива за возврат партијата на Ахмети, и на каков начин двете партии буквално се пазат со клучните позиции во судство. Види, ова сега нешто што настана непотребно, што се дигна нешто за шина околу судство, а по изгод на председател на Росган, и така натаму. Па сега нешто разве дека и ти си бил запознан со таа работа, заеднички со Плери. Така да ви кажам, видите, некој работи која треба да направат, предходно се договара. Последната снимка од разговорот на Јангуловска и министерот за финансии Ставревски ќе ви стане јасно дека послушноста на Марко Зврлевски како јавен обвинител за организиран криминал го однела чекор по високо во правосудниот систем. Не. Ало. Што преш? Добро, Ева, да познам, да значи уживаш. А, што да си кажеш? Ништо да јас се барам за ова што ти пишам. Значи, јас ти реков нех не му спомнав на Марко, со тоа што му реков види вака таката, а не ти реков ома отфалија пријавата, не го види да ја завршиме површо ова, она не знае што значи тоа. Това е го побара. И потка ми се јави назад, и ми кажа, пошто беше на судење, знаеш не може да збори од таму, ми кажа, вика да знаеш, вика тоа што ми даде задача, завршено е. Министерката за внатрешни работи Гордана Јангуловска, почитувани граѓани, избира кои студии треба да бидат унапредени. Затоа, според овој разговор што ќе го слушнете, се информира од градоначалникот од Прилеп, од ВМРО ДПМН, Марија Ристевски, за да провери дали одреден судија е доволно нивен. Се работи за судијата Никола Крстевски, кој очигледно го минал партискиот суд, па сега е унапреден во судија во апелациониот суд во Битола. Мариан, да не се разбуди? Не. Јуче, кратко една консултација сакаш. Го знаеш ли ти Никола Крстевски, судија од Прилепскиот суд? Никога не откручево се да. Да. Наше човек од Краков е? Може да го наше тој, мислам, тоа. Окей, пара да го нарко да мога, да ша и наше. Значи, може да го сметаме 100% на нас, на гарантирано нешто, ако треба да застане јако на наша страна. Да, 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 добро, ме мали за тоа, те ако има услови, да знаеш, ја не ветувам, ама ако има услови, ќе го имам предвид. Добро, супер. Океј, Маријан, фала ти. Ајде, поздрав. Ајде, со ова, почитувани граѓани, прекршени се членовите 17, 18 и 25 од Уставот на Република Македонија, што се однесуваат на слободата и тајноста на комуникацијата, гаранција на приватноста, достоинството и угледот на граѓаните. Прекршени се и членовите 8, 98 и 106 од Уставот на Република Македонија, што се однесува
значење на правото, поделбата на власта на законодавна, извршна и судска, самостојноста и независноста на судството и јавното обвинителство. Сега веќе е јасно кој прави насилство и кој го урнисал уставниот поредок на Република Македонија. Сега веќе е јасно дека нема владење на правото и правната држава. На ваквото владење ќе му ставиме крај. Продолжуваме.